Во здравствен дом Прилеп продолжуваме со вложувањето и модернизирањето на собствените капацитети, се со една цел за подигнување на квалитетот на здравствените услуги. Во овој момент набавивме нова современа медицинска опрема за лабораториска диагностика. Тоа се два апарати хематолошки бројачи за испитување на крвната слика. Вредноста на овие апарати е 670 000 денари, средства на здравствениот дом Прилеп. Истовремено со медицинската опрема, значи одиме и со доекипирање кадровски, така да вработивме три лекари и со законот за трансформација во редовен работен однос на 22 волонтери, од кои 8 од вчера го трансформираа својот однос во работен. Така да и кадровски, и со медицинска опрема ги пратиме модерните токови, значи во здравството, но и современо ја подигнуваме квалитетот на здравствената услуга. Во оваа недела во здравствениот дом во Прилеп се набавени два нови хематолошки бројачи со триделна диференцијална слика. Набавени се бројачите од јапонската фирма Sysmex и најнов модел е X5300. Значи, карактеристики на овие апарати е тоа што во еден час дават 60 анализи, користат два реагенси, надворешното и внатрешно перење на системот се одвива автоматски, така што секој пациент, лаборантот не може да биде загрозен околу неговото здравје и капацитетот на овие апарати, рековме дека е 60 анализи во сат. Ова е од посебно значење, оваа набавка на овие апарати за нашата установа, бидејќи месечни анализи, крвни анализи, изработуваме негде околу 4000 до 5000 крвни слики, така што капацитетот е се поголем и поголем, а сега имаме поголема шанса, побаргу и поефикасно да бидат услужени пациентите.